Добро вечер за мојот гостин Филип Петровски. Тој е поранешен подпредседател на Обединети за Македонија. Пред 2 дена беше исклучен од партијата, Љубе Бошковски ве исклучи. Официјалното, се извинувам, образложение заради действување спротивно на статутот и ставање на лични интереси и амбиции над интересите на партијата. Но што е вистинската причина? Како ова го разбирате? Прво, јас бев известен преку медиумите. Ова не е ништо друго, туку нелегитимно делување од страна на Љубе Бошковски. Тој ја користи партијата за своји лични цели, односно без да расправа во било каков орган и на било каква официјална седница донесува одлуки. Прво морам да потсетам дека партијата нема председателство после Конгресот, значи никој освен него не е изберен. Што значи дека одлуката може единствено тој да ја донесе, но на начин кој што не е прифатлив и не е нормален во политичка комуникација. Доколку имал било што не му се допаѓа во моето делување, требало мене да ме извести, а не да ги известува медиумите. Затоа јас реагирав, односно кажав со што не се сложува. Да, вие кажавте 3 причини. Да. Недемократија, извори на финансирање кои се сомнителни и контакти врзани со СДСМ. Прво, зошто сега тоа го кажавте, а не претходно, зошто сега откако бевте исклучен? Па ние имавме подолго време несогласување. Не сум некој долго време таму, му дадов период од неколку месеци да се вразуми и да направиме сериозна партија. Јас отидов во таа партија, односно во таа структура, за да направиме сериозна опозиција, а не да се играме партија и не да креираме култ на личноста од господинот Љубе Бошковски. Пред се за мене е најбитна работа во една партија да има демократија, односно секој член, не подпредседателите, туку секој член да има свое право на мислење кое што ќе се согласува низ партиски органи. Партијата до ден денеска нема централен комитет и нема извршен комитет, односно парламент и извршна власт на некој начин председателство. А кои се тие сомнителни финансии? Финансиите се многу сомнителни. За дел од нив вчера господинот Бошковски сам кажа за врските со Косово и мислам дека нема потреба повеќе од тоа да се зборувам. И тоа можам да додадам едно што досега не го кажав. Целото председателство се рекетира и господинот Љубе Бошковски ја користи партијата за рекетирање за своји приватни цели. Додека од една страна собира и бара пари скоро насила и прима луѓе заради тоа што му дале пари во председателството, од друга страна слушаме дека бил во Кан пред да оди во Хаг. Мислам дека е тоа неприфатливо и несериозно во една политичка партија. Јас на тоа се спротивставив. Го споменавте Хаг, откако се врати Љубе Бошковски, вие не го пречекавте. Една од причините зошто не реагирав отворено многу порано е затоа што имав скрупули, односно имав во мене етички и морален кодекс да сочекаме да заврши неговиот процес кој што беше битен за него, а и битен семејно. И мислам дека беше културно од моја страна да почекаме тие работи да се завршат, па да ги отвориме овие прашања. Меѓутоа тој реши да ги отвори во јавноста, така што јас сум слободен сега да зборувам во јавност. Сега моралниот кодекс ви дозволува, но зошто од Хаг не го пречекавте на аеродром? Тоа е неофицијално едно од работите кои ви ги забележува. Па гледајте, он може да забележува што сака, ја не сум одбор за дочек, јас сум влезен во таа партија, како што кажувам, не да градам култна личност, него да градам една партија која што сериозно ќе функционира во однос на власта. Вие ако погледате на нас за 3 месеци партијата не коментира ништо освен што ја понуди на јавноста таа смешна изјава во врска со мене. Не коментираме економија, не коментираме образование, не коментираме здравство, не коментираме дебаклот во врска со ЕУ и НАТО интеграциите, ќе го коментираме Филип Петровски. Мислам, тоа е затоа, предпоставам што тој се конформираше во однос на СДСМ, бидејќи има цврст договор да ја заврши улогата доколку е потребно на СДСМ да му се приклучи за да го соборат Груевски. Мене тоа ми е неприфатливо затоа што мислам дека во Македонија има сериозен потенцијал да се створи структура која што ќе делува независно. И јас не влегов за да бидам соработник на СДСМ. Добро. Ќе одите кај Љупчево Георгиевски? Видете, за мене е апсолутно ирелевантно политичка структура. Во овој момент јас зборувам за обединување на политичката десница. Но како политички ќе се активирате, моето да ви кажам, прашање? значи не е битно дали ќе бидам дел од партија или поединец како интелектуалец кој што ќе пишува на оваа тема, затоа што сметам дека обединувањето на десница може да го даде одговорот како да се спротивставиме на овие тенденции во општеството. Добро, и тоа мене ме интересира. Да, која партија ви е прифатлива? Тоа е моето прашање.
Јас немам одговор на тоа. Можеби ќе одам во некоја друга партија, можеби ќе формирам своја партија. Ќе почекам да видам како ќе реагираат моите соработници. Од терен добивам многу голема подршка овие денови, која што ми дава за право да размислам дека треба да ја гураме таа идеја за обединета десница. Анкетата на Дневник, како ја коментирате анкетата? За мене е сериозно разочарување. Само да кажам, да потсетам на која анкета мислам за прекин на преговорите 51% беше. Велам, за мене сериозно разочарување, но и очекувано, затоа што 4 години континуирано се работи на бетонирање на такво мислење. Тоа е многу несериозно ширење на пропаганда, кое што може да го направи само една структура во државата, тоа е владата. За да се промени тоа мислење, потребни се многу сериозни напори и искрена пределба дека сакаме да одиме во ЕУ и во НАТО. Добре, јас ви благодарам што бевте гостин во А1 вестите. Филип Петровски, екс-подпредседател на Обединети за Македонија.